Предсе сум среќен и задоволен што новинарите денеска се обединија. Денеска направивме еден собир, да речам, најголем во историјата на македонското новинарство, каде што повеќе од 450 новинари, сниматели и медиумски работници дојдоа демократски, на фер начин да се го искажат своето мислење за тоа каде треба да се движи новинарството понатаму. И особено сум среќен и задоволен што сите заедно и тие што учествуваа на ова собрание, значи и конкурентите и управниот одбор, се тоа на што ќе значи делот органите на ЗНМ во иднина, ќе продолжи да работи на принципите на професионалност, на правда, на етика во новинарството, со намера да го засилиме и зголемиме потенцијалот на македонските новинари, сниматели и сите медиумски работници. Зошто? За да можеме најверно да им служиме на оние за кои што постоиме, на граѓаните. Нема добар јавен интерес, нема јавен интерес кој што граѓаните го заслужуваат, а новинарите мораат да работат за нив на начин што тоа ќе значи во основа да ги почитуваат сите оние стандарди, принципи, меѓутоа и не само тоа, се разбира понатаму да продолжиме со фокус на граѓаните, на сето она што се нивни проблеми. Зошто? Затоа што само така подобро ќе влијаеме за да ги подобриме состојбите во ова општество. Немам што многу да должам, продолжуваме посилно, подобро да работиме во наредниот период. Сите идеи од колегите, новинарите, од медиумските работници се добредојдени, ЗНМ е отворено за сите и ќе остане така и понатаму.